Ќе набавиме нова, најсовремена медицинска опрема, како и нови, комплетно опремени санитетски возила за повеќето јавни здравствени установи низ државата, со која ќе овозможиме воведување нови методи, унапредување на третманот на пациентите, а воедно и подигнување на квалитетот на здравствените услуги. Дел од набавката е за нова медицинска опрема, каква што досега немало, а со дел ќе се овозможи замена на постарата дотраена опрема. Со овој проект во Битола ќе бидат опфатени три институции: Клиничката болница Битола, во која ќе се инвестираат 1 160 000 евра за нова опрема, Здравствениот дом Битола, во кој ќе се инвестираат 48 000 евра, како и Заводот за рехабилитација на слух, говор и глас со инвестиција вредна 15 000 евра. Покрај опремата ќе биде извршено и комплетно внатрешно реновирање на зградата на клиничката болница, вредно 10 160 000 евра, кое што ќе опфати прва фаза реновирање на стационарот и амбулантите, а во втората фаза реновирање на операционите сали и инфективното одделение со цел унапредување на квалитетот на здравствените услуги кои се обезбедуваат во болницата. И тоа не е се. Ургентниот центар во Битола ќе биде опфатен и со проектот за јакнување на постојните ургентни служби во клиничките болници, а предвиден е и развој на Центарот за рехабилитациона медицина.